Со владиниот проект за извршување јавни работи како дел од 12 социјални мерки, во Кочани работно се ангажирани 55 невработени лица. Ангажираните лица се селектирани од пријавените кандидати на предходно распишаниот јавен оглас. Сите се со ниска квалификација и на возраст до 55 години. Во делот на заедничките активности што ги организира владата на Република Македонија заедно со општините, општина Кочани е вклучена и во двете нивоа. И имаме ангажирање на 55 вработени лица, постари од 50 години или подолг период на евиденција на Агенцијата за вработување во Кочани, кои што ќе ги извршуваат јавните работи во наредните 6 месеци во градот Кочани, во односно во целата општина Кочани. Од тие 55 вработени, 35 се финансирани целокупно од страната на владата и 20 се финансирани од страна на општината Кочани. Очекуваме дека со ангажирањето на тие лица ќе имаме двоен ефект. Едниот ефект ќе биде тоа сега во летниот период, оние критични точки кои што ги имаме како уредување, како отстранување на депонии, како отстранување на гранки, чистење на некои локални патишта, ќе го завршиме со тие луѓе, а од друга страна, малку ќе успееме да ја ублажиме болката за невработеността, односно недостаток на неработно ангажирање на 55 фамилии во градот Кочани. Очекувам дека таквата акција ќе биде поздравена и дека ќе биде продолжена и проширена и понатаму во наредниот период. По наредните 6 месеци тие ќе бидат ангажирани во уредувањето на јавни површини, додека во периодот на нивниот ангажман месечно ќе им се исплатува на доместок во висина од 7600.